Благодарам, претседателе, бидејќи не добив објаснување од владата кои се причините што не ги даваат финансиските средства, должна сум пред граѓаните на општина Лозово и општина Свети Николе да објаснам дека општините како, нели, мали, немаат доволно финансиски средства за едни вакви капитални инвестиции, затоа се бара помош од владата по однос на овие есенцијални прашања како што се вода за пиење. Системот Злетовица постои многу одамна, цевките се пуштени кон општина Лозово, но за жал за овие 7 години не снајдоа ниту сила, ниту финансиски средства владата да го реши овој проблем за пиење во општина Лозово, а за општина Свети Николе, што да кажам, 7 години ниту еден проект не е добиен од страна на владата, но идат подобри денови, така да се надевам дека и општина Свети Николе ќе се најде на мапата на општини кои што добиле финансиски средства за своите граѓани. Благодарам. Ви благодарам и на вас.